Родители најавија бојкот на градинката Кочорацин поради промена на воспитувачката, која досега успешно ја водела најмалата група. Без претходно најави и период за адаптација на децата, воспитувачката е префрлена во друг клон, а на нејзино место е поставена друга наставничка. Поради овие промени, родителите се соочуваат со голем проблем, бидејќи децата се вознемирени и одбиваат да одат во градинка. Неколку недели водат институционална битка, но без успех. Веднаш се обратив до директорката, таа веде директорка што е нова во градинката, и ја побарав образложение. Значи, ние сме разумни луѓе, ние сме родители, да ни било кажено образложение, да сме биле свикани, веројатно и поинаку ќе сме реагирале, но таа мене ми кажа дека нема образложение, дека побудите се исклучиво, таа има лично право на тоа како директорка, дека не е во полза да донесе друга личност на тоа место. Прашав каде се во случајот децата? И таа ми кажа, ма деца се тие, ќе се навикнат на се. Институциите не смогнаа сили да одговорат или да превземат нешто. Поддршка добија од првата детска амбасада Мегеши, оттаму потенцираат повредени се правата на децата. Змјанац им препорача да се обратат и до Народниот правобранител. Доколку не успееме да ги вразумиме, да ги ставиме во функција институциите, јас би им сугерирал да се обратат до Народниот правобранител. А исто така имаме можност ова да го нотираме како институционална нефункционалност и да го доставиме до Комитетот за правата на детето во нашиот извештај годишен. Според Министерството за труд и социјална политика не се прекршени правата на децата. Оттаму реагираат дека нивната надлежност е во делот на давање согласност за вработување, додека самото вработување и распоредување на кадарот е во надлежност на општините, односно на директорите на установите за детска заштита. Министерството може да реагира само во случај кога се прекршени одредбите од Законот за заштита на децата, каде што децидно се наведени случаите кога е сторена повреда во делот на заштита на децата, згрижени во установи за деца. Голем број родители своите деца нема да ги носат во градинка се додека, како што велат, не се реши проблемот. Оние па кои немаат друга алтернатива, децата во градинка ги испраќаат со порака на ранче, ја сакаме сузе назад.